Благодарам, претседателе, на искрениот одговор и она што вие лично очекувате од новиот државен јавен обвинител. Потсетивте на некои времиња, темни времиња, кои што многу луѓе настрадаа. Се надевам дека ќе докаже јавниот обвинител дека беа невини. Се уништија семејства, а она што го споменавте дека очекувате дека ќе се открие колку земале бонуси тие СЈО, јас колку што се сеќавам, претходниот државен јавен обвинител, двајца јавни обвинители ги суспендира. Дури му смислуваше некои малтретирање на работа и слично. Мислам дека и секој граѓанин од Македонија очекува многу од јавниот обвинител, бидејќи една од најголемите причини за иселување на младите е непостоењето на правна држава. А непостоење на правна држава значи де факто непостоење на држава воопшто. Се надевам дека Собранието изгласа еден обвинител кој што многу е важно што фелата правна, судската фела, правниците изразија, се изјаснува во суперлативи за предложениот јавен обвинител, што досега не знам дали се случило, никој да нема забелешка, дури ни опозицијата. Се надевам и го за многу скоро очекуваме сите резултати, да има правичност, да има неселективност во постапувањето и постепено да се дигне довербата на граѓаните. Благодарам.